Преку проекти младите во Тетово кои се членови на невладени организации го свртуваат вниманието на јавноста кон проблемите и предонесуваат за нивно решавање. Екологијата, зачувувањето на животната средина, културата, уметноста, вработувањето, волонтерството, унапредување на животот на младите воопшто се само дел од проблематиките кои ги засегаат младите тетовци. Сум член на повеќе невладени организации, едно од нив е Институтот за развој на заедницата од Тетово. Ние имаме повеќе проекти поврзани со волонтерство, развој на волонтерството. Сме учествувале во креирањето на локалната волонтерска стратегија на Општина Тетово. Сега имаме еден нов проект кој што вклучува ангажирање на волонтери во локалните самоуправи. Исто така, дел од нашата работа се и проекти поврзани со подобрување на меѓуетничките односи. Работиме со комисиите за односи меѓу заедниците. Исто така имаме еколошки проекти. Сум член на Здружењето на слепи Тетово и на Здружењето Хендимак Тетово, кој работи со лица со хендикеп. Нашата организација работи, има свои проекти кои тренира лица со хендикеп, младите, значи од 8 до 18 години и плюс од 18 до со повозрасните луѓе кои се со хендикеп. Исто смо член на некои 2-3 проекти. Едниот проект е со здружењето од Куманово, кои соработуваме во исти проекти, сосема за тренирање и воспитување на лицата со хендикеп во Тетово. Во Тетово е необходно формирање на представничко тело преку кое младите ќе можат да учествуваат во донесувањето одлуки и креирање на политики на локално ниво, сметаат од иницијативниот одбор на локалниот младински совет во Тетово. Младите веќе од претходните консултации што сме ги имале со поширок број на млади од средношколци, студенти, од членови на други организации, културно-уметнички друштва и политички помладоци исто така, е истакна потребата дека е потребно да се формира представничко тело на младите преку кое тие ќе можат да учествуваат во процесите на креирање на одлуки и на донесување на одлуки и креирање политики на локално ниво. Значи, тоа е недостаток еден во нашата општина, затоа што нема до сега учество на млад човек, дали на совет на општина, дали во донесување на некакви си стратегии. И затоа сметавме дека постои огромна потреба, затоа што младите имаат свои проблеми, сакаат да ги искажат и да најдат решение самите за нивните проблеми. Целта на локалниот младински совет во Тетово е промоција и реализација на проекти и активности кои ќе овозможат поквалитетен живот на младите во градот.